Ова е едно од непријатните животни искуства на граѓаните што овие две недели почесто може да се слушнат во Штип, Кочани и останатите поголеми населени места на македонскиот исток. Едногласни се банкарите, вработените во менувачниците и граѓаните. Напливот на лажни банкноти е се почест. Последен случај евидентиран од полицијата е вчера, кога за помалку 24 часа на две различни локации во Штип, супермаркет и менувачница, неуспешни биле обидите да се подметнат лажни банкноти од 200 евра и 500 денари. Последната е откриена од банкарските службеници пренесување на дневниот промет од супермаркетот. Не секој од граѓаните може да воочат лажни банкноти, но оние кои веќе во наводници се изгореле од вакво нешто предупредуваат. За помалку од 14 денова е трет обид за внесување во промет на лажни банкноти. Најчесто тоа се 500 динарките и 100 евра, поредко други банкноти од странски валути или наши пари. Но апелот останува, строго да се внимава што се зема при било каква парична трансакција.